Добро вечер. Светската јавност со внимание очекува што во својот следен твит ќе им соопшти председателот на Соединетите Американски држави Доналд Трамп. Стравот или опасноста дека околу сирискиот конфликт светот се наоѓа пред трета светска војна, може би е изнасилен, но факт е дека по прв пат еден председател на Соединетите Американски држави користи јазик досега не виден во меѓународните комуникации. Се разбира тоа очекувањето оваа вечер на светската јавност, како ќе се постават клучните играчи околу конфликтот кој може долгорочно да рефлектира нова сериозна криза. Македонија живее во својот микросвет. Овој денешен ден беше третиран како ден во кој што може да го очекуваме големиот договор во македонско-грчкиот спор околу разликите за името. Во кратките изјави на двајцата министри од Македонија и Грција, всушност не дознавме ништо ново. Се разбира нивниот одговор во Охрид ни оддалеку не е на нивото дури на она што го слушнавме после средбата во Виена. Значи ли тоа дека не е постигнат никаков посериозен напредок? Ако ги споредуваме изјавите од Виена и денеска од Охрид, можеме да речеме дека тоа е пилогот од средбата. Но сепак, од македонскиот министр, кој што е во континуитет прилично штедлив шкрт на изјави, дознавме по прв пат нешто повеќе од колку што сме навикнати да дознаваме од Никос Кодзијас. Во каква рамка можеме да ги ставиме одговорите денеска од Охрид? Кон што се движи овој договор и дали тој временски теснец, дефиниран како крајот на април, ќе добие своје продолжение и ќе имаме мајска сесија околу можноста да се постигне договор меѓу двете земји, се дел од темите за кои вечер ве разговарам со моите гости, професор доктор Владо Поповски, добро вечер. И професор доктор Ѓорги Спасов, добро вечер. Добро вечер. И за вас. Професоре Поповски, меѓу другото и затоа што сте биле министер за одбрана, па имате веројатно и малку поизоштрен впечаток на тоа што се светски теми, ако не сте од оние веројатно кои интензивно следат коментари на социјалните мрежи и прашања, свежото кое има некаков контекст со Македонија се прашањата добро дали новата криза не ни покажува дека сиот одговор на Македонија зошто ни треба брзо членство во НАТО, во колективниот систем за безбедност, денеска помалку не е разурнат од фактот дека првата најзначена членка на колективниот систем за безбедност на НАТО всушност решава на некој начин унилатерално да го отвори прашањето на големиот спор околу Сирија и всушност нејзини придружници во овој момент би требало да бидат Велика Британија и Франција, а од друга страна Турција веројатно ќе завземе некаква друга позиција или роља. Можеме ли на тој начин да ги поедноставуваме работите и да се ги редефинираме собствените амбиции? Јас мислам дека унилатералното решение на Соединетите Американски држави како членка на НАТО постоело и предходно. И тогаш кога Соединетите Американски држави беа водечка сила во светот на развој на демократијата, човековите права и еден од главните протектори на тие човечки и граѓански слободи и права. Ние сега, што значи и во тој период, а ние сега имаме на поведок затварање на Соединетите Американски држави во своите национални интереси или концентрација пред се на националните интереси. И имаше една колумна од еден колега во смисла на тоа догледање Америко како лидер на слободите и правата со проценка која што мислам дека е доста реална при таква ориентација на главната светска сила концентрирана во своите национални интереси на прво место дека се отвара една така да се кажи, неизвестно колку долга, но една посебна ера на
зголемување на тензии и конфликти и ќе бидеме веројатно сведоци на активирање на одредени воени жаришта на повеќе места. Во синџирот на тие големи воени жаришта кои што создадоа промени пред се на теренот каде што се водат војните, веќе сме ние сведоци во последните десетина години. Тука пропад на оној Ирак кој што ние го знаевме, без оглед како можеше да биде дефиниран во Обединетите нации кога се реферираше дека со некое тајно оружје располага за да се развие кампањата против Ирак, земја чие што главен град Багдад во 9-тиот и 10-тиот век беше главен културен центар со стотина библиотеки од каде што конечно се зачуваа сите филозофски и други извори на стара Грција, на античка Грција кој што дојдоа преку арапските извори практично како наследство на современиот свет. Знаеме што се случи со Либија. Гледаме што секој ден се случува со Сирија. Прво, во тој контекст само ќе дефинирам две-три нешта на линија на вашето прашање. Мислам дека тешко ќе се решат големите сили на меѓусебна конфронтација, што значи да го отворат прашањето на Трета светска војна. Спротивно, ќе донастрадат оние што досега не настрадаа во Сирија. Тежината и пустошот се одвива и се случува на теренот каде што се одвиваат војните дејствија, секоја од страните протежирајќи ги своите фракции или фракциите на нивниот национален интерес, кој што исто така е конкурентен, егоистички и слично. И во таа смисла се шпекулира дека Трамп се обидува конечно со еден удар да го елиминира председателот Асад воопшто и неговата структура како елемент на натамошно договарање. Ги гледаме реакциите на Русија во таа насока, бидејќи не би сакале да го изгубат оној дел на своето влијание. Покрај другото, таквите конфронтации помагат и на испробување на нови оружја, бидејќи во изјавите, например, и на Русија, она се осведочи дека долгогодишното производство на оружјата и специализацијата создало многу прецизно оружје и разорно оружје и на тој начин ја крева својата конкурентска цена и моќ визави Соединетите Американски држави. Конечно, страдањето ќе биде пак во така наречениот трет свет. Пустошот ќе остане како цена на полигонот на испробувањето на оружјата и на конкуренцијата на националните интереси. Тоа ќе продолжи со една ваква Америка која што се затвара во својот национален интерес и тоа на сите полиња према комшите, према Мексико, односот према емигрантите воопшто или имигрантите во Соединетите Американски држави. И тука нема да има пардон. Ние како земја, дали сме засегнати со вашата логика? Аз мислам дека не сме засегнати. Премали сме, нема таков ресурс за двете спротиставени сили. И второ, не врзуваме толку голем интерес на Русија. И Русија не може да го реши својот стратегиски интерес кон Европа преку Македонија, па дури ни преку Србија. Господин Спасов, кратко, вие сте повеќе присутни во овој, како се вели, простор во социјалните мрежи. Имате малку повеќе увити на коментарите на противниците на македонската амбиција сега да бидат решени нашите прашања, затоа што, како што вели премиерот Заев,
ништо под членство во НАТО кое го третира како факт кој што за Македонија ќе значи добивање имотен лист на Република Македонија, во овој момент за Македонија не е прифатливо. Ова криза поттикна многумина да сметаат дека, меѓу другото, НАТО демонстрира сега собствена неверодостојност ако клучните земји членки можат да го доведат светот пред ваква криза. Не сум убеден дека сегашната ситуација во светот дека влие посебно на расположението во Македонија за членство во НАТО. Мислам дека сите истражувања што се направени на Македонија и што се права сега покажува дека всушност со Македонија обстојува една перманентна поддршка за нашето членство во НАТО. Не постојат релевантни политички сили во Македонија кои што се размислуваат поинеко таа наша стратешка определба, која што е стратешка определба на Македонија ни за години наназад. И мислам дека било каква сегашна политика на НАТО не го доведува во прашање нашиот интерес за членство во НАТО. Од посебна причина што сметам дека членството во НАТО за Македонија значи е предворје за членство во Европската унија, кон кое што сите ние сакаме да бидеме членки, заради европска земја која што наоѓа на овој дел од европскиот простор. И втората работа што мислам дека искуството на членките кои што станаа членки на НАТО, земите што станаа членки на НАТО покажува дека непосредно понимното за членување во НАТО во таквите земји настапа многу поголем степен на стабилност, станаа многу попривлечни дестинации за странските инвестиции и добија милиарди инвестиции во своите земји за својот развој. Од тоа мислам дека ниту еден елемент од стратешката определба на Македонија за членство во НАТО не е доведена со овој вид на изјави од страна на Трамп или со односите кои што се случуваат во врска со состојбата во Сирија. Иако она што сега во светот се случува, тоа е нешто што не е некоја посебно нова појава. Ние имавме вакви ситуации пред овако што интервенцијата во Ирак. Ова ситуацијата со промената на лидерите на големите држави доаѓа во ситуација кај што еден од нив покажува повисок степен на суверенизам или на изолационизам во однос на претходните председатели. Меѓутоа, сепак мораме да сватиме дека се работи за големи држави во кои што постои сепак контрола на така речените стратешките определби на таквите големи држави и дека тоа еден сериозен државен механизам нема да му дозволи дури и на председателот да излезе надвор од веќе она што се нарекува стратешки определби на големите земји или да направи нешто што е неочекувано. Всушност, ако ги следите реакциите сега на сите сериозни медиуми во Соединетите Американски држави, ќе видите дека лично Трамп се соочува со една критика за една несериозност во врска со неговата така наречена Твитер меѓународна политика и дека сериозни држави во рамките на НАТО алијансата сепак упатуваат на тоа дека таков тип на изјави не се соответни на политиката која што води НАТО алијансата, која што политика сепак си е зацртана во документите за кои што ние сме врз основа на кој што ние сме го изразили нашата желба да бидеме членка на НАТО. Сега да се вратиме на нашата централна тема за вечерва. Оваа рунда помеѓу македонскиот министер за надворешни работи и министер за надворешни работи Гозијас на Грција беше најавувана после Виенската средба дека ќе биде средбата која ќе даде позначајни одговори. А во своето великденско интервју за агенцијата МИА, премиерот ни најави дека е оптимист, дека има напредок и дека кога ќе слушнеме најава за средба Заев-Ципрас, во тој момент би требале да знаеме дека договорот е веќе на маса, ако стигнал до нивото за него да разговараат премиерите. Денешната средба најавува дека ќе имаме уште серија средби на министрите, што значи дека таа премиерска средба се пролонгира веројатно за подоцна. Што разбирате од овие изјави на министерот Димитров? Тој најави дека по прв пат разговарале со Кодзијас за време на рамка и за чекори за имплементација под предпоставка дека договорот, меѓународниот договор ќе биде постигнат, дека се изготвени текстови за идната соработка, тие се од така наречената позитивна агенда, опфаќаат образование, култура, економија, технологија, и дека се работи на текст за спречување на ирадентизмот и дека посебна група на високи дипломати работат за текст на делови од преамбулата на меѓународниот договор.
Кога сето тоа ќе го собереме, има нови елементи за кои дознаваме од Охридската средба. Предпоставувам, тоа е по прв пат дека разговараат за временска рамка за имплементација, преведено во некој наш предходен јазик, фазно решавање на деловите кои што ќе ги антиципира меѓународниот договор. И прв пат дознаваме дека меѓународниот договор ќе има некаква преамбула во која веројатно ќе бидат наведени прашањата кои нема да ги тангираат самите членови во договорот. Што тоа ви значи? Па, според моја оценка, мислам дека во Охрид е направен дополнителен исчекор во насока на решавање на проблемот. Оно што мене ми се чини дека е таму направено и што досега е направено, се однесува на три работи кои што се битни за Македонија. Првата работа се однесува на тоа што конечно е потврдено дека од двете страни, како што и досега повторуваме постојано, постојат сериозен интерес да биде решен овој проблем и дека се надминати оној тип на предрасуди кои што постоја во двете земји во однос на тоа дека нити Грција сака решение на проблемот, нити Македонија е заинтересирана за целата таа приказка, имајќи преди дека Грција има претензии да не постои Македонија, македонскиот идентитет, а од друга страна дека Македонија не сака ништо да промени во својата политика и така натаму. Значи, од тој аспект мислам дека се решени две работи, дека сепак ќе има решение за проблемот за кое што ќе се реши на неколку начини. Едниот начин е договорот околу името за меѓународна употреба на Македонија, околу кое што сега се разговара и за кое што врз основа на предлогот кој што е добиен од Нимиц, станува јасно дека ќе биде име со географска одредница и дека во врска со тој договор околу името кое што Македонија ќе го користи во меѓународните организации за со сите и за билатерална соработка со другите земји, дека ќе треба да се донесе посебна резолуција на Обединетите нации. Со оглед на тоа што тоа ќе биде решено со резолуција на Обединетите нации, тоа не го решава целиот проблем во македонско-грчките односи. Така, натаму најверојатно за да може отприлика да се решат и другите проблеми, како што се стравуваат на Грција од некаков иридентизам македонски, а денеска Димитров спомна взаемниот иридентизам на двете држави, веројатно ќе биде подпишан и билатерален договор меѓу Грција и Македонија, кој што ќе биде потеркот на оној подпишаниот договор меѓу Македонија и Република Бугарија, во кој што едната и на другата држави даваат гаранции во врска со имплементацијата на таквиот договор. И предпоставувам дека овие процеси кои што ќе бидат решени, бидејќи има доста нерешени прашања кои што ставени по оглед на обемот на употребата на името во оглед на она што грчката страна што инсистира, например, на промена на устав со кој што Македонија не се согласува и така натаму, дека ќе останат неколку прашања за така наречено фазно решавање. Според мојата оценка, она што е сега направено, е направен некаков договор како да се исчекори напред, со цел Македонија по тоа прво исчекорување напред може би веќе да стане членка на НАТО, за да може потоа во процесот на нашето интегрирање кон Европската Унија да се дозавршат и другите документи кои што ќе гарантираат сушност положбата на двете земји во рамките кои што произлегуваат од таквиот договор. Нормално, оно што сите го нагласуваат, најтешките прашања остануваат за крајот. И оно што викаат, бидејќи вика дека ѓаволот лежи токму во тие ситниците и така натаму, тука остануваат сепак некакви дополнителни прашања кои што треба да бидат разјаснети. И мислам дека на двете земји во овој процес им е потребно дополнително време за да може да ја направат така наречената деконтаминација на веќе националистичкото јавно мислење во собствените земји, тури и кај собствените политички партнери во парламентите. Затоа што долго време, повеќе од 10 години, 11 години, и грчкото општество, и македонското општество беа просто-напросто контаминирани од националистичката реторика, од меѓусебните обвинувања, од ширењето на стравовите на едниот од другиот, и мислам дека на двете страни им е потребно, и кога ќе се постигне договор, да има време да некој начин сето тоа да се објасни и да стане прифатливо, имајќи ги предвид полезноста и напредокот што може да го добијат двете земји од постигнување на такво решение, односно решение кое што сепак ќе го зачува достоинството на двете земји, кое што е необходно за да може да се чувствуваат како почитуван меѓународен субјект во меѓународната заедница. Професор Поповски, ова зашто зборува Спасов во смисла на тоа за одговорноста од наследените
печатоци во двете јавности. Денеска грчкиот министр Кодзијас не пропушти да потсети дека работа на двајцата шефови на дипломатијата е да решават проблем кој што го оставиле други, додавајќи дека на крајот на краиштата тоа е работа на дипломатите. Ако ги проследуваме сериозниот дел на изјавите, веќе подолг период Грција, што е разлика од претходното поведение, и преку премиерот Ципрас се обидува проблемот сега да го дефинира не дали ќе одлучиме во договор Скопје да го пуштиме да оди напред во своите аспирации, туку после подолг период ова е првиот премиер кој што вели дека решението е од интерес на Грција, бидејќи непостигнувањето на договор ќе значи на крајот дека ќе оди на сметката на Грција и на сметка на стабилноста во регионот. Дали ако денеска разбираме дека дипломатски одлично функционираат да ги проектираат договорите за иднината, но им е се уште тешко да се посветат на тие гордиеви јазли кои што се наследство од 25 годишното трајање на спорот, се уште немаме одговор на клучните прашања. Видете вака, кога би било прашањето сврзано само со проблем со проблемот меѓу Македонија и Грција, како разбирање на двете дипломати, на двата министри и на двата премиери, веројатно тој проблем полесно би го решиле, што значи доколку решението на тој проблем не биде пуштено во јавност и доколку таа структура на преговарачи кој што може да тргне од оние принципи што колегата Спасов ги кажува, што инако е сосема реално дека решавањето на проблемот со Македонија е во интерес и на Грција и на Македонија и на регионот, бидејќи на пример доколку се дестабилизира Македонија, не дај Боже на север Србија па оној босански српски дел како процеп меѓу два блока источен и западен компактни на НАТО, тогаш Грција исто ќе се најде во криза, што значи во неизвестност на нејзините интереси. И исказот дека тоа е заеднички интерес на државите, дека е регионален општ интерес, секако дека стои. Меѓутоа, тие две дипломати или субјектите кои што преговарат, практично не преговарат во вакуум, надвор од своето социјално, национално, историско, ментално и друго милје. И ако ја погледниме ова втора страна, што значи тогаш кога ќе се соопштат резултатите, тогаш всушност ќе настанат ќе се вратат контекстите проблемите, повторно на сцена. Бидејќи ние знаеме што изјавија грчките партии, коалициони партии на самата грчка влада. Знаеме исто така колку тие партии воопшто не сакат името Македонија да се употребува, именката Македонија во овој наслов. Би било доста добро и оптимистички ако се смета дека продирањето на свеста за заедничките интереси и за иднината од оној тип од прилика што колегата Спасов го кажа, ако станал дел од менталитетот на масата, на јавноста, на луѓето и слично. Сметам дека тешкотите се доправа, дека преговарачките екипи се свесни и дека тие сами ќе дојдат во тешкотија да се решат последните прашања. Очигледно е од изјавите, особено на министерот Коцијас, дека има напредок во однос на она што досега е разговарано. Меѓутоа, ние не знаеме и точно што е разговарано, бидејќи тоа, нели, од тактички причини, заради процедурата, ефикасноста на таа процедура, се уште е затворено во најтесен круг. Во Република Македонија има изјави на политички лидери, лидери на политички партии дека не се информирани, а камоли граѓаните.
bi bilo mnogo dobro ako može ona na što se dogovorat. Naprimjer, ako go začuva dostojinstvo to na jednite i na drugite. No ne samo dostojinstvo to, toko i da se respektira opredeljene definicije koje što v ovoj moment se nenadminljivi kako mentalitet svakanje na građanite na Republika Makedonija, na Grcija, naprimjer, на вашата емисија, една од предходните, имаше, кога еден соговорник имаше речено, дека ние можеме да се договараме за употреба на името во однос на меѓународните организации, на Обединетите нации, за севкупна употреба. Меѓутоа, во однос на Уставот на Република Македонија и неговите лични документи и неговото чувство, тој смета дека не може да не стои дека е македонец. Односно, прашањето беше дали заменката државјанин на Република Македонија е компензација за оваа дефиниција на идентитетот, кога самиот се идентификува дали е германец, дали е французин, дали е, например, ево вака, ако за германец и француз, ако приговорите дека во државна, државјанска смисла се употребува, но каталонец, например, од 16 век постои Шпанија и ги гледаме силите на тој етнонационален идентитет. И вели дека никако не може да се согласи ако не стои македонец. Јас сум уверен дека голем дел, не голем дел, зошто ми цитирате албанци, други, вие, вие дека што... ниту еден од албанците, државјани на Република Македонија, не може да се откаже од името албанец. Што значи дека тука некоја формула би можела да биде двете линии да биде застапени. Да биде застапени имињата на националните заедници и обшното државјанство. Државјанство на Република Македонија, граѓани на Република Македонија, меѓутоа албанец, македонец, турчин и така натаму. Тешко граѓаните без тој елемент ќе можат да прифатат било кој, било каков договор. Во Грција, мислам, уште помалку ќе можат да прифатат. И затоа ние сега можеме да се надеваме со добра мисла и волја. Македонија е необходно да излезе од изолираноста, да се стабилизира. Она се стабилизира преку членството на НАТО. Ние би сакал овде да потенцирам. Македонија е европска земја и она припаѓа по својата позиција, култура и историја во евроатланските асоцијации. Она не е евроазиска земја. И во, ние би сакале да имаме пријателски билатерални односи со сите, апсолутно. Меѓутоа, нашето место е во НАТО и во Европската Унија и тука нема никаква дилема. И можете да следите три века историја на дипломатија и на историја на меѓународните политички односи. Македонија како земја секогаш била во западното европско милје. Не сум толку убеден дека кризата е надмината, дека, значи, преговорачите веќе стигнале до врвот и од другата страна дека ќе додат. Овде ќе направиме пауза за реклами, а потоа по-директно, затоа што разбирливо е дека тие нема да ни соопштат додека се уште на масата преговарат, но нешто можеме да логицираме од тоа малку информации кои главно протекуваат преку грчките медиуми, па ние се обидуваме да логицираме и да затвориме некаков пакет и да правиме пресек докаде се стигнати. Пауза за реклами. Професор Спасов, тврдат дека тие веќе се скоро во финалето на решението или се исправени пред решавањето на тешките прашања, а ние се уште менаджираме во јавноста предпоставки дали се допираат етничките прашања, кои сме, дали тоа е ексклузивно македонска позиција, иако веројатно стопати не треба да повторуваме дека и во овој момент тој што етнички се изјаснува за албанец во Македонија, во својот пасош, во графата државјанство или nationality, сега му стои македонско, а предходно Република Македонија. Но, да се вратиме на другиот дел од кој можеме да препознаеме индиректно,
нека некои работи значат повлекување од првичните позиции кои ни изгледа можеби застрашувачки и нималку ветувачки за процесот. Што мислите вие ако вели министерот за надворешни работи дека работат на текст за спречување на иредентизмот? Предпоставувам дека местото на тој текст ќе биде во новиот билатерален договор кој е по дефиниција меѓународен договор, но не и според досегашното тврдење на Грција дека бараат уставна ревизија со која би требало да исчезнат членовите кои еманираат такви предпоставки од македонска страна за иредентизам. Ми се чини дека Димитров денеска не случајно го употребува терминот иредентизмот од двете страни и тогаш би било пристојно тоа да биде уредено во некаков текст, иако поголемиот дел од гледачите не се сеќаваат да речеме дека за такви обврски сме се подпишали и во времената спогодба, тогаш да речеме именуваната втора страна се обврзува околу прашањето на користењето на сонцето од Вергина. Сега веројатно ова ќе биде малку посериозен текст, ама еднакво за двете страни. Значи, за да се разјаснат овие работи, ајде да се обидиме да почнеме од почеток. Првата позиција на Грција како да се реши проблемот на името е дека Македонија треба да има име кое што ќе биде различно од територијата на Македонија што опфаќа и голем дел од територијата на Грција и второ име кое што нема да асоцира на античка Грција, односно која ќе ја одвои македонската нација, современата македонска нација од античката нација која што се нарекува исто така македонци. Значи, во основата на барањето решение како да се дојде до решение кое што ќе ги задоволи овие две основни барања на Грција. Простете, министерот Димитров вели денеска дека без надмудрување со разбирање на потребата на другиот денеска во таква атмосфера така, се одбивал. Значи целата приказна се работи за ова е почетната позиција која што мислам дека е фер позиција. Ја не мислам дека е тоа лошо. Тоа е фер позиција во која што вие стартувате во разговорите. Втората работа е да внимавате, едно се изјавите на Каменос и на други радикали, како што има и кај нас луѓе што изјавуваат, а друго е се изјавите на оние сериозни политичари во Бугарија кои што викаат. Дека Македонија не е новороденче, ние сега доправа да ја крстуваме, дека ние дури и со неизиното прифаќање во Обединените нации под референцата го прифативме името Former Yugoslav Republic of Macedonia и ќе мора да се најде решение во врска со тоа име, односно со географска одредница, луѓето да си го зачуваат името кое што веќе толку години го имаат и така ги нарекуваат. Втората работа која што доаѓа од Грција, која што порано не смеа слушале, дека македонскиот јазик е означен и признаен во 1977 година во Обединетите нации и е ставен како македонски јазик. Знаете, тоа е напредок во таа комуникација со Грција која што досега ја немавме. Од македонска страна, напротив во тоа што рековме дека добро, ќе се прифати име со географска одредница, меѓутоа сега треба второ во предлогот што беше даден од страна на Инимиц, беше речено дека придавката македонски двете страни ќе можат неексклузивно ќе можат да употребуваат, неексклузивно да употребуваат. Оно со што мислам дека сега се договора, тоа е всушност како придавката македонски, која што неексклузивно ќе употребуваат двете страни, ќе може да се користи со некакво дообјаснување кое што ќе го објаснува токму она на што се однесува. Например, македонски јазик во загада, например, од словенската група јазици. Или, например, македонска нација од словенската група на овако народи. Значи, мислам дека тешкотијата во разговорите е во тоа како да се дојде токму до она решение. Што е тоа што ние денеска како современа македонска нација, со нашиот современ национален идентитет, се разликуваме од оние македонци што во Грција се чувствуваат како грци, од оние македонци кои што се декларирали како антички македонци. Значи, и затоа мислам дека преговорите одат во добра насока како се да се дефинираат токму овие работи. Всушност, мислам дека грчката страна како зборува за иредентизам од македонска страна, говори во она друга насока. Дали ние и покрај договорите што ќе ги имаме, ќе продолжиме да си ги употребуваме старите имења, посебно скратените имиња и така натаму, со кои што всушност овој договор на некој начин нема да важи. И не мислам дека е толку нивното инсистирање на промена на уставот со која што ќе се обезбеди таква гаранција за овој договор што ќе настапат, колку што е повеќе во насока како да со помош на меѓународните документи тоа да стане некој тип на наша уставна обврска, а не да се направи нешто што би било и за внатрешна употреба.
бидејќи ако се инсистира на тоа да ние и внатре себе се нарекуваме или се напишуваме така како што ќе биде договорено за меѓународната комуникација, тогаш имате вие всушност несправедливо решение, кое што нема да биде едноставно справедливо од проста причина што ти не можеш човекот да го натераш тоа да го прави за домашни потреби. Не можеш да го патриш во рамките на собствената меѓусебна комуникација. Мислам дека постои свест за таква работа ги грчката страна и погледнете ги изјавите кои што доаѓаат сега и од Коцијас, кои што доаѓаат и од Ципрас и од другите. Со целата риторика, со сите оградувања, дека тешките прашања се оставени на крајот. Останува всушност да се види како да се реши токму овој деликатен проблем. Како која ќе кажеме, македонски јазик да се знае дека се работи со македонско-словенската група на јазици, а не дека во него има повеќе зборови од античкиот јазик од колку што имало на пример кај античките македонци. Како македонската нација за која што зборуваме или кога ќе кажеме дека се некои македонци, дека тоа се практично народ од словенско потекло кој што својата национална свест ја градил и ја создал во текот на 19-тиот век кога се создавале нациите на Балканот и во односно отпорот на другите национализми и тоа да се дефинира на некој начин како што на некој начин успеав да го дефинираме дури и во договорот, меѓудржавниот договор со Бугарија. Во меѓудржавниот договор со Бугарија напишавме дека е тоа македонскиот јазик според Уставот на Република Македонија. За Бугарија тоа беше прифатлива формулација. Тоа Георгиевски го запише прв. Дефинитивно. Го започне и направи исчекор во време кога се чинеше дека е опасна варијанта. Меѓутоа, реално, сега гледаме дека таквите исчекори на некој начин и користат на целата серија. Независно која страна што мисли по таа формулација. Така е. И независно, во одредени ситуации... Можеби споменете на Желјо Желјев. Така е. Во одредени моменти вас се чини тоа дека е можеби неприфатливо или она што го говореше и професор Поповски. Јавното мислење не е подготвено да направи некаков исчекор. Вие реално не можете како петле што рано кукурика да ги направите да го изиритирате до таа мера јавното мислење што ќе завршите во котелот. Него сакате да го подготвите јавното мислење во двете земји за да свати дека се работи всушност за едно рационално решение кое што на двете земји им дава подеднакви шанси да живеат во една мирна коекзистенција во наредниот период. Е добро, јас да се надоврзам околу она прашање за иредентизмот. Можеме само да ви, во таа смисла да ви подставам некое друго, едно прашање што всушност, кога велиме добро што е тоа сега во Уставот, што тие го третираат дека е необходна ревизија за да се очистат иредентистичките тенденции, можете ли да ни помогнете, бидејќи вие сте пишувач на првиот Устав, а подоцна и на корекцијата во амандманите од 2001 година? Што всушност може да биде проблем во членот 49? Републиката се грижи за положбата и правата на преведниците на македонскиот народ во соседните земји и за иселениците од Македонија, го помага нивниот културен развој и ги унапредува врските со нив. Видите. Амандманот вели Републиката притоа нема да се меша во суверените права на другите држави и нивните внатрешни работи. Ќе ви дополнам една интерпретација. Ама да не ми поставите 3-4 прашања, па да не само поврзано со, само поврзано со овој член. Времената спогодба, третирајки... Ја знам, членот 6-7. Так, амандманот на Уставот, за кој што сите велиме дека е променет членот... Познато ми е. Поради барањето на Грција, амандманот 6 во времената спогодба дефинира дека нема да се заменат со поинакви толкувања овие членови. И сега, поради една епизода, веројатно 2008, со носење на резолуција во Македонскиот парламент, околу грижата за бегалците или прашањето за имотите на бегалците... Само вака да ви кажам. Тоа е само еден пример каде што може би грчката страна се почувствува дека е засегната и може да биде засегнувана. Инаку, правото на имотот е лично право и има, ми се чини, околу десетина илјади тужби пред меѓународниот суд, кој што не реагира на сето тоа. Да го оставиме тоа на страна. Не, дозволете. Судот дозволете вака. Страсбург им рече дека не ги искористиле сите прави лекови во матичната држава. Само дозволете вака. Што значи дека концептот на грижа за припадниците на иста етничка или национална група во други држави не се прифаќа од соседните држави, се инсистира на интерес
за лица кои што би живееле во друга држава, ако се државјани на нашата држава. Концептот на малцинските права, етнички, културни, јазички и така натаму, се врзува со самата таа држава како нивно внатрешно прашање. И во таа смисла, например, изјавата на Воскополос, дека тој не сака Република Македонија да се меша во прашањата, интересите на групата од која што произлегува Воскополос, туку тие самите како сегмент на грчкото општество и на грчката држава ќе ги решава своите гледања потреби според европските стандарди. Во таа смисла, на пример, имаме различен однос или различно очекување на дел од бугарското општество кое што не се државјани на Република Македонија, но кое што може да се чувствуваат како македонци. Очекувањето е Република Македонија да ги помага, да ги финансира нивните весници, евентуално контакти и други, слично како и во Албанија. Што значи дека договорот со Република Бугарија е повторно на линија на ова сваќање кај овие земји. Можеме условно да кажеме, ето, со словенско потекло грчки граѓани, во концептот на договорот со Бугарија, можеме да се интересираме доколку се наши државјани, но не и доколку било кој други лица воопшто не се наши државјани, а се искажуваат дека се припадници на ова. Тогаш е тоа внатрешно прашање на Бугарија. Можам ли само да ви додадам? Не, само... Велат дека новата компликација... Јас да ви додадам од одговорот. Околу иредентизмот. Грција, мислам, како и цел свет, знае дека Македонија нема сила за било каков иредентизам во однос на територии или во однос на влијание во грчкото општество. Станува збор за една мала, слаба земја. Меѓутоа, и тврдам исто така, нема формулации во Уставот кои што засновуваат иредентизам. Практично, ние го заслуживме тој прекар дека од кај нас струи иредентизам кон Грција само поради нездрелото, по моја мислење, политичко однесување на политичките структури во Република Македонија. И само да ви направам еден мал преглед. Веднаш по распадот на Југославија, господинот Топурковски држеше говори во Битола. Трново. Понатаму, во тој ист контекст, ТВ Нови Сад снимаше емисија во Пиринска Македонија за македонците, како статус, како главно негативно обсервирано бугарското општество и односот кон нив. Во однос на албанците внатре во Македонија се одвиваше процес на диференцијација, прво на укинување на албанските паралелки. Можеме ли да се концентрираме на ова? Навистина, немаме... Сакам да ви речем дека ние со сите тие постапки во континуитет, понатаму, одлуката на ВМРО ДПМН Лјупчо Ѓорѓиевски дека следниот конгрес ќе биде во Солун. Така. Сето тоа беше или она на грчката македонската граница светскиот конгрес Тодор Петров, кој што постојано во сеанси зборува и гледа на грчка територија. Испаѓа дека политичките структури се уште не можат да ја акцептираат реалноста која што е темелно променета од 13-та година до сега и резонират како да сме сега на крајот на 13-та година и ги поставуваме оние прашања кои што се комплетно нереални. Што значи, они секогаш можат да го бранат иредентизмот со нашето политичко поведение, но не со Уставот. Ево, во Уставот, членот 3 и членот 49 се изменети. Понатаму преамбулата во Уставот на Македонија од 2001 е... Сакам,
комплетно изменета? Да, сакам, за преамбулата сакам посебно да ве прашам, но тоа што сакам сега но, да ви го потенцирам... Но членот 6 и 7 на, на самата времената состојба има толкување на преамбулата, на членот 3, на членот 46, дека не 49. Значи и никогаш во иднина нема да, значи било какво побарување кон било кои делови од територијата на другата држава, што значи ние веќе тоа сме се согласили. Може ли да ви поедноставам сега, да, поради граѓаните, гледачите, не поради вас? 2008 Македонскиот парламент гласа резолуција за заштита на правата, да, на македонците од егејскиот дел. Резолуција од која последица е создавањето на комитет, меѓународен комитет за правна помош, од кој првенствено чиј е тој комитет меѓународен? Наш. А наш. На Никола Груевски. Добро, да. На Никола Груевски. Добро. Има таму обврска дека за 6 месеци ќе реферираат, очигледно тоа ништо не се случува. Меѓутоа, денешната позиција во однос на членот 49, добро, е меѓу другото таквите бели за кои денеска велат дека не се однесува проблемот со членот 49 за македонското мешање во внатрешните работи на Грција. Туку? Туку за оваа одредба се грижи за иселениците од Македонија, тоа е предпоставка. Дека бегалците од Егејска Македонија, кои што имаат имоти и имаат македонско државјанство и живеат во Австралија, во новиот договор Грција би сакала да се заштити од таква, од таква ситуација. Ќе звучи ли тоа? Тие прво лично може да ги покренат пред меѓународните судски институции своите барања за имотите и слично, а доколку станува збор и за наши државјани, мислам е резолуција, декларација на некоја институција на Република Македонија не може да се смета дека е излишна, неоправдана и слично, доколку станува за државјани на Република Македонија. За чие што барања институциите на другата држава, чии лични граѓански барања, например, ако не постапува, тогаш може Република Македонија да исто така да се обрати со некое писмо до некоја европска институција. Меѓутоа, се разбира дека тоа не може да се дефинира како иредентизам, побарување на територија некоја и слично. Конечно, јас сум роден на границата со Република Грција и јас имам голем број на роднини на ниво на втори братучети кои што живеат во Грција и слично, но тие се лојални граѓани на Република Грција и јас за нив не можам да се грижам и да прекорувам било која грчка институција, тие сами ќе се изборат. А за оние кои што тука живеат, а не можат да влезат, например, можда спрема европските стандарди може државата и да каже дека не се спроведуваат, например, како оние автобуси што беа враќани од граница, да не можат да одат да запалат свеќа на гробиштата на своите предци. Само кратко, пред следната пауза за реклами, господине Спасов, има една ваква дефиниција. Членот 3 од Уставот и членот 49 веќе еднаш ги менувавме како потреба од гаранција за Грција. Ако го прочитаме делот членот 4 од времената спогодба, звучи дека грците биле задоволни од нивото на интервенцијата, да, во тие членови. И денеска е повторно, просто нелогично, дека кога споменуваат уставна ревизија и повторно го споменуваат членот 49, безмалку како да се неодговорни во однос на тоа што сме подпишале 95-та година и како се чувствувале во таа смисла дека тоа е доволно, сега одеднаш како да звучи дека не е доволно. Но може би тоа се преговарачки замки. Не, треба да се имат предвид две работи. Прво, Македонија еднаш го промени уставот, тогаш на барање на Грција пред да стане нели членка на Обединените нации. Тоа значи дека под притисок може да се промени уставот во одредена насока, ако тоа ги задоволува критериумите. Не гледам, уставот не е Библија на крајот на краиштата, што е тоа толку страшно, ако во одредено, ако со тоа им се дават некакви гаранции дека не постои дополнителен
Меѓутоа, вие сега ги слушате изјавите од грчки политичари, на кои што им е јасно дека за промена на уставот на Македонија се потребно двотретинско мнозинство во парламентот во кое, со кое што не располага сегашната влада во Македонија и дека тој процес може да го одложи процесот на решавањето на имота и дека треба да се најде некако решение со кое што тој проблем ќе се реши побрзо. Значи, имате такви изјави, следете точно што кажуваат они. Едно што вика дека инсистираме, дека тоа е наше многу важно барање. И третата работа, на последната средба што имаше овде кој сијас со Никола Груевски, како тогаш се уште беше председател на ВМРО-ДПМН, он излезе со изјавата дека тие би биле задоволни ако проблемот меѓу Грција и Македонија биде решен според урникот на договорот што е подпишан за добрососедство и пријателство со Република Бугарија. Тоа значи дека во таков договор да го пишува она што сега кај нас се осудува како не симетричен договор, во кој што ќе пишува дека ниту еден член од Уставот на Република Македонија не им дава право на Република Македонија да се грижи за граѓани кои што не се државење на Република Македонија на територијата на Република Грција. И со тоа се решава проблемот. Друго што постојат и други меѓународни декларации кои што може да бидат исто така верифицирани во Обединените нации и кои што имаат кои што истиот момент понимното кои што може да ги користат поединци без притоа Македонија да им биде нивниот адвокат. Стануваат меѓу другото, не, јас зборувам во однос на овие гаранции за Грција. Стануваат практично што, кога Македонија ќе ги прифати, тие стануваат дел од нашето законодавство и дел практично од нашиот правен систем. А што се однесува до македонците, до иселениците и другите. Ним многу подобро од било каква она како се вика патронизирање, било каква заштита од Македонија, им се меѓународните конвенции за заштита на националните права. Тие им се многу посилна гаранција, посилна заштита отколку било каква држава како Македонија која што ќе им дава некаква помош и ќе ги заштитува нивните права пред тамошните држави. Добро, ама во право е професор Поповски. Македонија се одлучила во еден период користејќи го парламентот да испраќа политички пораки кои денеска можат тоа е друга прилика. Иде мораме уште една пауза за пауза за регламина. Ова бидејќи се става поентата на државјанството. Спогодбата со Бугарија дава на Бугарија основа да се меша во внатрешните работи на Република Македонија за стоте илјади бугарски пасоши или македонци кои што имат бугарско државјанство и кои што имат подпишано дека потеклото, дедото и така е бугарско. Дозволете, само на кратко. Значи, пази. За секој државјанин на твојата држава, независно дали земал он бугарски пасош, значи ти споврз основа на дипломатските конвенции имаш обврска да му обезбедиш, како ти кажам, потребните услуги кои што ги дава дипломатско тоа представништво на твојата држава во таа држава. Тоа значи дека било кој државјанин на Македонија, во Грција, Бугарија, било по било која основа да стекнал државјанство наше, он има право да биде заштитен од нашето дипломатско конзуларно представништво и да му биде дадени сите услуги, во услови да биде затворен, во услови да има некакви проблеми и било како. Не, значи, на ниво на ниво на државјанство не е спорно, на ниво на државјанство тоа не е спорно. Ако можеме да помогнам бидејќи ќе мораме да одиме на реклами, тоа што сака да поентира професор Поповски е разликата што ја прави асиметричноста на договорот дека Бугарија поради стотина илјади пасоши на македонци кои имаат и бугарско државјанство добива позиција да се грижи за нив, а дека Македонија не може да се грижи за етничкото малцинство во Бугарија само затоа што немаат. Се согласувам, јас го прифаќам тој резон доколку е грижа за одредени права се остваруваат или се притискат и слично, но ако дојдат инструкции политички да формираат политички партии за да си го заслужат своето. Водо, а свртија логиката поинаку. Можат ли тие 100.000 македонци да им изберат влада во Бугарија? И добиват избирачко право. Ние добивме сега 100.000 гласачи, со кои ќе, ако ги инструираме добро, следната влада во Бугарија ќе избереме ние. Овде правиме пауза за реклами. Професор Поповски, со оглед на тоа што вие работевте на преамбулата на првиот устав, малкумина од нас под притисок на промената на преамбулата 2000 и прва каде што главниот фокус беше македонскиот народ и делови од другиот народ, не можеме да ја препознаеме разликата која може би сега во овој момент би требало, по тоа што е напишано, да ги елиминира грчките
стравови, околу за кои во една ситуација зборувавте дека тоа што стои во членот 6, а се однесува на преамбулата 95-та, се уште е страф од влијанието на текстот на преамбулата од 91-та. Може ли во кратко сублимирано да ни објасните што е всушност клучната промена што денеска не може да се третира за така? На првата преамбула може да врзат некаков иридентизам, бидејќи ние и нашето постоење 91 година го врзувавме со традициите на Единденското востание и Крушевската република и одлуките на АСНО. Велиме државноправните традиции на Крушевската република. Да. И на АСНО, во кој што имаше во АСНО, например, и посебна декларација за правото на обединувањето на македонците и така натаму, и тоа можеше да врзи некакво значење за поимот иридентизам на грчка страна, па затоа во привремената се кажа дека тоа не треба така да се толкува и слично. 2001 година е променета таа димензија комплетно и се укажува дека традициите на Крушевската република и на АСНОМ се врзуваат во делот на решенијата за равноправноста на граѓаните во Република Македонија и на етничките групи во Република Македонија, дека се тоа браќа, дека се еднакви... Може ли да помогнам точно дека, да не интерпретираме? Да, дека Република Македонија е заедничко добро. Создавањето самостојна и суверена држава Македонија и одговорни пред идните генерации за зачувување и развој на се што е вредно од богатото културно наследство и соживот во Македонија, еднакви во своите права и обврски кон заедничкото добро Република Македонија во согласност со традициите на Крушевската република. Што значи сосема друга димензија и конотација и се однесува на внатрешната кохезија и карактеристика на македонското општество и македонската држава како мултиетничко општество, на равноправни субјекти и како мултиетничка држава која што ќе води сметка за соответно правично застапување и слично. Но, има еден момент кој што може би ќе не изненади со кој дел од новата преамбула грците евентуално би можеле да врзуваат иридентизам. Согледно на што вие кажавте дека нема да стои во уставот националност, туку државјанство ќе стои, може би тамо стои вака граѓаните на Република Македонија, тоа е државјанството. Македонскиот народ стои, албанците како дел од албанскиот народ, турците како дел од турскиот народ, власите како дел од влашкиот народ, може би ќе сакат тоа да биде бришено, а тоа нема да биде бришено. Односно, не ќе може да биде прифатено таква промена од страна и на македонците, и на албанците, бидејќи сите поединечно сме граѓани, но во одредени заедници сме народ или дел од некој народ. Ако е поентата евентуално на тој план, тогаш ќе има голема тешкотија. Професор Спасов, сусема кратко за крај. Дали од пораките што ги добиваме денеска и делумно до што го слушаме од грчките медиуми, позицијата околу така наречена робусна уставна ревизија, како да е малку адакта и дека двете страни се обидуваат да најдат решение во така наречената преамбула, за која денеска министерот Димитров вели дека делови од текстот на таа преамбула веќе се подготвуваат и дека таа би требало да ги антиципира или гарантира сите овие нејасноти кои досега беа врзувани дека мора да бидат директна интервенција во уставот. Преамбула од договорот меѓународен. Од меѓународниот договор. Јас мислам да во основа дека се оди во таа насока, иако како што самите рекоа, најтешките прашања се оставени за крај. Јас се надевам дека може да се најде решение во таа насока. Несомнено, кога се работи за вака тешки преговори, бито е на секоја средба да се прави исчекор понатаму во насока на оно што не сближува. Сега, дали ќе успееме во целата таа работа или нема да успееме, прашање, јас ги поддржувам сите оние кои што до последен момент веруваат и сакаат со добра волја да се реши проблемот. Знаете, сепак овој проблем обстојува толку години, толку е тежок во целата таа работа, не е едноставен проблем за разрешување, тука ќе има
согласување со некои болни компромиси, меѓутоа јас апсолутно сметам дека во интерес на достоинството на двете држави дека нема се дозволи барања за промени во уставот кои што едноставно навлегуваат во нешто што претставува вистинационално достоинство, и тоа за она аспект на националното достоинство за кој што говорев. Тоа значи дека да, нека се прифати промена на уставот, ако нешто тоа иритира или асоцира на некаков иредизам, мислам дека не е ништо страшно, уставот не е Библија на крајот на краиштата, меѓутоа не и нешто кој што едноставно нелогички си, нема шанса да поминат во рамките на едно цивилизирано општество како што е денес и Македонија. Велики ви благодарам за вечерашното гостување. Оваа задача без оглед дали ќе биде пролонгирана до некакви мајски фази на средби, премиерот Заев ќе ја чека со ситуација во која неговата влада од опозицијата нема да биде гибната на извесен период во смисла на гласање доверба. Ја очекуваме лидерската средба во која според ветеното од министерот Димитров тие ќе бидат запознаени со последните две рунди и евентуалниот напредок во спорот, за која министерот Димитров најави дека после Виена очекуваат фаза во која треба да се преслушаме подома, да поразговараме, а и предпоставувам дека дел од одговорите ќе бара и медиаторот Нимиц, па може би всушност двете најавени средби се тие кои можеме да ги провериме изванично како билатерални или регионални средби, но може би тајно во својата агенда ги чуваат клучните кои треба да донесат пробив по ова прашање. Благодарам уште еднаш што следевте топ тема вечерва. Пријатно.